Ви посакувам добро утро и ве поканувам да останете со нас. Ова утро моја соговорничка ќе биде доктор Симона Ристовска, која што е специјалист по физикална медицина и рехабилитација. Со неа денеска ќе зборуваме на тема остеопороза. Се верува дека жените многу повеќе се поподложни на ова заболување, но не ги исклучува и мажите, па токму затоа ја одбравме да зборуваме денеска на оваа тема. Добро утро и добро дојдовте во Здраво Македонија. Добро утро, добро ве најдов. Како што кажав, остеопорозата многу повеќе се апелира да се чуваат жените и дека поподложни се на ова заболување, но не ги исклучува и мажите. Па при која состојба се јавува овој проблем кај луѓето, од која година треба да се внимава и на кој начин може да се направи диагностика и потоа нели да се третира оваа состојба? Најчесто да апелираме дека претежно жените се таа на вистина група, особено кога настанува менопауза. После година-две од настанување на менопауза, убаво би било пациентките да направат DEXA скен, тоа е видот на снимање каде што ни се диагностицира дали пациентката има добра густина на коската или всушност нема. Во тој случај ќе знаеме како понатаму да ја лекуваме состојбата, така да пациентките после завршување на година-две на менопауза би требало да го направат DEXA скен. Исто така, ако пациентот конзумира алкохол, и тоа е ризичен дека пациент би можел да има, кај пациенти што имаат ревматоиден артрит, кај пациенти со проблеми со тироидната жлезда и пациенти кои се имобилизирани, односно не се активни, се залежани, значи со некои други болести. Пушењето исто така едно од тие работи, големата конзумација на кофеин, односно кафето, посебно повеќе од 5 шолји кафе, веќе може да доведат и кај помлада популација, меѓутоа и кај пациентите кои користат хронична терапија со кортикостероиди, може да настане ослабување на коската. Лошата работа е што пациентот нема како да знае дека има остеопороза, бидејќи таа не боли и до оној момент ние ја викаме тивок, нели убиец, бидејќи до оној момент дури не настане некоја скршеница, најчесто на рбетниот столб или фрактура на колкот, па знаеме дека тие голем дел знаат да завршат летално, пациентот всушност не ни знае дека има остеопороза. Превентивно, кога би требало да се направат тие можеби некои првични испитувања? Најубаво е после менопаузата година до две да се направи тоа испитување со DEXA скен. Во ПЗУ превентива имаме апарат кој што може да направи точна и најсофистицирана диагностика на остеопорозата и можеме да видиме дали пациентите се во ризичната група. Ако кај тие пациенти има остеопенија, односно почеток, започнуваме со суплементација и го следиме еднаш годишно текот на болеста, кај оние каде што има остеопороза веќе може да се започне и со медикаментозна терапија или дури има и биолошка терапија за остеопороза, каде што еднаш годишно се следи состојбата на коските и со тоа мониторирање на пациентите всушност контролираме да не дојде до фрактура или кај тие пациенти веќе што се случила фрактура, бидејќи за жал имаме и такви после операцијата или после носење на корсети, во зависност што би требало да се прави, се решава, значи потоа да се направи и уште една група на пациенти што ја заборави, да речеме пациенти каде што повеќе имале или имале скршеница, веќе треба да се направи DEXA скен за да се диагностицира дали пациентот има остеопороза или не. Кои би биле вашите препораки превентивно што би требало луѓето да внимаваат? Пред се исхрана богата со калциум, меѓутоа ние како народ во принцип доста конзумираме калциум, тоа се млечни производи, темен зелен зеленчук, јаткасти плодови, сирења, кашкавали, урда. Пресното млеко не би го препорачала, меѓутоа урдата еве и со мала масленост, нели ако сакаат да внимаваат пациентите и на холестеролот, меѓутоа исто ни е потребно многу вежбање и тоа со тежина тренинг, бидејќи само коските се јакнат под оптеретување и еве да апелираме на младите, всушност нашата коска се создава до 30-та година, така да колку помлади децата започнат со спорт и потоа посебно жените, значи во целиот нивен живот, во 20-тите, во 30-тите години вежбат, многу е помала веројатноста да бидат имобилизирани, односно да не можат да се движат кога ќе бидат постари или да дојде до ваков тип на оштетување на коските и скршеници. Така, на некој начин да си ја зачуваме виталноста, бидејќи тоа е онае кое што е најважно и го продолжува векот на живење, поврзано е тесно.
Да, сега имаме многу студии каде што се докажува дека мускулната маса всушност определува должината на животот, посебно кај повозрасната популација се мери јачината на квадрицепсот и дебелината, и ако пациентите тие што имаат појак квадрицепс, значи тие ќе бидат помобилни, ќе можат сами да стануваат од стол, да седнуваат и нема да дојде до тоа кршење на колкови и падови. Така да апелираме пациентите да останат подвижни, мобилни, нели здраво, витални, да се хранат и колку може повеќе од детството да се започне, па и понатаму адолесцентност и цел живот да се бават со физичка активност. Ви благодарам многу, доктор Симона, еве што ова утро бевте со нас и што ги споделивте овие корисни информации. Верувам дека и вие уживавте во нашиот разговор и во сето она кое што го споделивте. Останете понатаму на Канал 5, продолжуваме со Здраво Македонија.